Со реинфекција на коронавирусот на повторно болничко лекување во Клиничка болница Штип се наоѓа штипјанец на возраст од околу 47 години. Детални информации за тоа како дошло до повторното инфектирање со вирусот не можевме да добиеме од директорот доктор Ален Георгиев, освен дека е повторно хоспитализиран. Да, имаме и таков случај. Со повторна реинфекција со вирусот на корона. Да, во Штип. Да, негативизиран, па повторно е позитивен. Па не знам, отприлика месец, месец и пол, не знам точно. Отприлика 46-7 годишни возраст. Сѐ уште е на болничко лекување. Во врска со актуелната состојба, доктор Георгиев истакна дека на болничко лекување се 34 позитивни и 18 сомнителни пациенти. Поголемиот број пациенти се од Штип, додека останатите се од околните градови Кочани, Пробиштип, Виница, Берово и околината. Што се однесува до најновите тестирања, од 1507 регистрирани во изминатите 24 часа, има 88 нови случаи на ковид-19. Штип е на трето место со 10 новозаболени, после Скопје со 23 и Струга со 11.